Добар ден, драги гледачи, сега се наоѓаме во градот Кавадарци по повод, делење на голема хуманитарна помош, помош што ќе се одржи во централното градско подрачје, во училиште, во училишна сала, ќе собереме многу социјално загрозени фамилии и сега ќе поедеме и ќе видите и самите. Ердо, оди празено! Значи сега се наоѓаме во Кавадарци, во основното училиште Димка Габерот од Кавадарци. Сега тука еве ја салата, еве ги луѓето овдека. Еве ја салата овдека. Сега ние тука сета се спеставиле тука. Еве сега ќе одиме натре во салата, може да видите како се наредиле. Ovo je nekako što se pojavljaju.
Шо е име? Хапчик. Името на шо може да видите, или сета, тука ја наредиме социјалната помош и сега ќе ги повикаме луѓето да дојдат да си ја земат целата социјална помош.
Ivanić se snima. Nije hvalba za Ivanić celitel, nitu zamenika komentatel na komentarnu organizacija. Ova snimka će biti dokaz da pomagame